Почитувани граѓани, 4 години фрлени низ ветер. Тоа е најкратка дефиниција за четиригодишното владеење на ВМРО-ДПМНЕ и Борче Јовчевски со општина Прилеп. Ако имаа малку срам и почит кон своите сограѓани, наместо бесмислен отчет со празни страници, Јовчевски и ДПМНЕ ќе им се извинеа на Прилепчани за големата изборна лага. Фактите се немилосрдни и тие потврдуваат дека Прилеп ја има најнеспособната власт во својата историја. Наместо ветеното намалување на сметките за вода, Прилепчани плаќаат поскапа вода, градски превоз и паркинг, повисок данок и комунални услуги. Нема ништо од бесплатниот оброк за ученици до четврто одделение, новите градинки за 500 деца и бесплатните униформи за ученици од социјално загрозените семејства. ДПМНЕ и Јовчевски излагаа и за затворениот пливачки базен, реконструкцијата на старата чаршија, кружните текови кај новата автобуска станица и табана, катната гаража помеѓу општината и поштата. Со оваа власт, прилепскиот спорт го допре дното. Младите останаа без младински културен центар, населените места се целосно забаталени и заборавени. Она кое што актуелната власт го остава во наследство е небезбеден град во кој насилството и запалените возила станаа секојдневие. Јавни претпријатија потонати во долгови од над 2 милиони евра и процут на дивото градење. Узурпирани јавни површини, темни, раскопани, нечисти и празни улици, по кои крстарат глутници, кучиња, скитници. За ДПМНЕ и Јовчевски остана само пустош и огромно разочарување на граѓаните. Почитувани, Прилеп заслужува поодговорна и подобра власт. Власт по мерка на граѓаните. Ви благодарам.